Форум на млади во соработка со Националниот младински совет на Македонија во рамки на иницијативата „Мрдни со прст“ започнаа со реализација на проект за реновирање на спортски терени во рамки на училиштата. Кампањата „Мрдни со прст“ има за цел подигнување на јавната свест за различните можности за општествени промени кои се во доменот на секој поединец, како и да се понудат идеи и можности за придонес кон специфични активности во рамките на заедницата, во кои граѓаните можат да се вклучат поединечно, но и колективно. Го уредуваме овој простор во што се наоѓа во училиштето Ѓорги Сугарев, го преуредуваме и го адаптираме за да можат младите да се активираат поактивно во спортските активности и да се организираат и некои спортски настани. Моментално ова е почетна фаза во Битола. Ќе се одвива и во други школски игралишта низ Македонија. Како што истакнуваат организаторите, реновирањето на спортскиот терен во Основното училиште Ѓорги Сугарев во Битола е само почеток на оваа иницијатива, која е планирано да биде спроведена во повеќе градови ширум државата. Исто така, во Основното училиште Ѓорги Сугарев функционира и проектот Фудбалска академија, во кој учество земаат над 40 деца од градот на возраст од 8 до 9 години.